Добродојдовте во нешто ново што се отвара, тоа е подкаст Мелани. Прв гостин на оваа епизода подкаст Мелани ми е Константин Стојменовски. Добар ден. Добар ден. Спремна? Да. Кога ќе се одржи претставата по глума? Што ја спремаме? Да. 23, 24 мај. Од 19 часот. Картата не знам колку пари ќе е. Кој ја следи Каменица МК ќе може да види кога ќе биде. Овде ќе ви стои Каменица МК, обавезно сабскрајб и обавезно подкаст Мелани сабскрајб. И да ги следите сите подкасти. Оти ве чека гости што не можете да верувате. И пишете дали Ќе имаме и гости од Италија. Пишете вие дали сакате да сте гости. Ајде, продолжи си ти. Почни со прашање. Ти омилен спомен досега. Омилен спомен досега ми е екскурзијата во 2025 година, кога бееме ние цела генерација. Предмет во училиште. Омилен предмет во училиште ми е физичко, бидејќи не го трчаме и играме. Добро, ајде. Продолжи. Па, физичко ли? Да, бидејќи си играме. Која ти е омилена марка на телефон? iPhone. Има го веќе. Да, имам го веќе. Добро. Која ти е омилена боја? Сина ми е омилена боја. Браво. Кој ти е незаборавен сон што си го снувала? Не се сеќавам. Да ти кажа искрено, ни на оваа вечер што сонував не се сеќавам. Која ти е омилена храна? Омилена храна, па не знам точно која ми е, искрено, вака да ви кажам која ми е омилена храна. Треба ја да, не знам, ајде помфрит ќе кажеме, ајде. Дека ми е омилен. Ти благодарам што беше прв гостин на подкаст Мелани. Многу голема чест ми е што бев гостин во нешто ново. Чао. Чао.